Кризата ги намали и приходите на обштините. Сите обштини од регионот бележат драстичен пат на наплатата на собствените приходи во прв ред на даноците. Во однос на нашите планове, собствените изворни приходи кои што се по основ на собствени приходи се некаде околу 100.000 денари месечно, што значи за првото тромесечие очекувавме некаде околу 300.000 приход у обштинската каса. Меѓутоа, последните анализи покажуваат дека некаде помалку од 200.000, односно 180.000 денари имаме наплатено, што значи во однос на проценти некаде за 40% се намалени приходите на општина Карменци од изворните приходи. Слична е состојбата и во останатите општини од регионот. Колку пари планирал, а не собрал Штип, ќе се знае откако ќе се направи кварталната анализа. Но дека драстичен пад на наплатата има и овде е повеќе од јасно, па прашање е дали и како ова ќе се одрази на планираните проекти. Во делот на плати на вработени нема да дозволиме да се доведе во прашање таа работа и исплатата на платите. Иако приходите се доста намалени, но дека ќе имаме намалување на реализација на проектите, да, тоа ќе има, го кажувам јавно, и дека намалувањата во текот на наредната недела ќе излеземе и со официјална бројка, во кој обем се намалени буџетските средства на општина Штип. Во голем дел од општините од истокот во теке реализација на проекти кои се финансираат од државниот буџет, но известно е дека проблеми со плановите кои треба да се платат од општинската каса ќе има. Ово изминат месеци во општина Делчево се паднати приходите, не на некој катастрофално ниво, но еве за среќа овие капитални проекти кои што веќе ние ги имаме започнато се реализираат. Меѓутоа овие помали проекти кои што ги планиравме за изградба на одредени канализациони, водоводни системи, улици и така натаму, секако дека тоа ќе биде редуцирано, не со таа динамика која што беше планирана со креирањето на буџетот за тековната 2020 година. Нападна на платата секојдневно се жалат и јавните предпријатија, па поради ова апел за редовност во плаќањето на обврските, упатија и градоначалниците. Оваа прилика ќе искористам да упатам апел до сите оние граѓани кои што не се погодени од оваа криза, да ги исплаќаат средствата кон општина Штип, компаниите исто така, својот данок на имот, сите редовни нивни обврски кон општината, да плаќаат редовно вода, која што е необходна за функционирање на градот, за да не се доведеме во ситуација да градот остане делумно или целосно без вода. Токму поради тоа апелот е добронамерен и верувам дека граѓаните ќе го почитуваат.